Иако во одговорот во Основното јавно обвинителство се наведува дека вештачењата на Институтот за хемија и анализите на МВР и ОФИ ја потврдиле веројатноста дека испуштање на цијанидни гасови во последица на согорување на материјалите во клубот, клучно прашање останува неодговорено. Дали при обдукциите е направена конкретна токсиколошка анализа за цијанид и други отровни гасови во телата на нашите починати деца? Во обдукциските наводи, како причина за смрт е наведено задушување од јаглерод моноксид. Меѓутоа, во самиот обдукциски навод јасно се наведува дека од телата се земени крв и урина за одредување на јаглерод моноксид, како и за токсиколошката анализа, при што изрично стои дека останатите токсиколошки анализи ќе бидат дополнително доставени. До денес овие дополнителни резултати не се доставени.